Приоритетна развојна цел во секторот на заштита на животната средина во агломерацијата Струмица претставува третманот на отпадните води од град Струмица и околните населени места Баница, Добрејци, Градско Балдовци, Сачево, Дабиле, Муртино, Просениково, како индустриските зони кои гравитираат кон прочистителната станица. Изградба на станица за прочистување на отпадни води во согласност со националното и европското законодавство е приоритет што ќе доведе до подобрување на квалитетот и на состојбата со медиумите на животната средина. Со третманот на отпадните води ќе се постигне исполнување на барањата поврзани со пристапувањето на земјата кон Европската Унија и обврските за почитување на препораките преку исполнување на ЕУ директивите. За таа цел Општина Струмица пристапи кон изградба на објектот прочистителна станица за отпадни води на Општина Струмица. Проектот е финансиран преку инструментот за предпристапна помош, ИПА, компонента 3, регионален развој, во соработка со секторот за Европска Унија при Министерството за животна средина и просторно планирање и секторот за централно финансирање и договарање при Министерството за финансии на Република Македонија. Буџетот на проектот е 6.581.000 787 евра. Општина Струмица од сопствени средства на буџетот учествува во кофинансирање на проектот преку финансирање на експропријацијата на земјиштето, изведба на водоводната линија, финансирање на ревизија на основниот проект и проектот за колекторот, отстранување на еден од постојните објекти кои не се вклопи во актуелниот дизајн на објектот, изработка на сите потребни геодетски елаборати, како и со целокупниот ангажман на вработени од Општина Струмица и јавното комунално претпријатие Комуналец во подготовка на техничката документација. Во фаза на подготовка на техничката документација, Општина Струмица соработуваше активно со меѓународната консултантска компанија Нирас, обезбедувајќи ја целокупната административна поддршка во подготвување на проектот. Објектот кој го гледате ќе се гради на површина од 55.000 метри квадратни и е предвиден да обслужува 53.419 жители. Пречистителната станица за отпадни води од технолошки аспект се базира на процес на продолжена активација на талогот со биолошка нитрификација и денитрификација и аеробна стабилизација на талогот во базени за активирање, притоа исполнувајќи ги барањата од Анексот 1 на Директивата на Европската Унија за урбани прочистителни станици. Објектот го гради германската компанија ВТЕ Wassertechnik во конзорциум со домашната компанија Вардар Градба, а за надзорот е задолжен меѓународен конзорциум, чешко-бугарската компанија Рутекс Гарнец. Како што можеме да видиме на објектот, од динамиката на работите сме потполно задоволни, привршуваат градежните работи и во очекување сме веќе на монтирање на дел од опремата. Дел од опремата е веќе пристигнат, значи очекуваме веќе да започне фазата на монтажа и почитувајќи ги строгите ИПА правила, објектот треба да биде готов до 21 октомври 2017 година.